Oh, dude, that's just a cluster of. Ова е само кластер од мицелиум, карпи и нечистотија. Тоа не е ни печурка на дното. I could literally do this for the rest of my life. Just hang out on the woods, sitting on the ground. Буквално можам да го правам ова до крајот на мојот живот. Живот во шумата, седнувате на земја, гледате печурки со моите најблиски. Подобро од тоа нема. Ако знаете како да одгледувате печурки, можам да го правам тоа до крајот на животот. Подобро од тоа се разбира дека нема. Ако знаете како да одгледувате печурки, ќе победите. I grew up in the cities. Јас пораснав во град и моите родители навистина немаа никаква врска со природата. Знаев за шумите и знаев само дека има дрвја, барем додека се возев во автомобилот како дете и само тоа можев да го заприметам. And it was usually just a Печурките прв пат се појавија во мојот живот во средно училиште. Веднаш потоа почнав да го истражувам. Тука на ова место имаше потенцијал за мене во руралниот дел на Пенсилванија, каде што се друго што ме интересираше беше нелегално. This is where there's potential for me here. Можам да направам нешто што е во ред и прифатливо и нешто што никој друг не го прави. Немаше никој во радиус од 100 километри да одгледува печурки. Немаше никој од кого можев да научам за одгледувањето печурки. Но си реков, доколку почнам да го правам ова, некој ќе ми плати да учам за печурки. Mushrooms. Like, nobody can. Се откажав од средното училиште. Така, тоа беше веројатно една од најлудите работи за мајка ми, бидејќи таа доаѓаше од академско семејство и сакаше да одам на колеџ, но ја уверив дека не сакам да престанам да учам. Габите може да се користат за лекови. Габите може да се користат за материјали, може да се користат за санација на почвите, чистење на воздухот, создавање алтернативни материјали, неверојатно вредни печурки, неверојатно вкусни печурки, но и неверојатно лековити печурки како што се кордицепс и реиши. From the cordyceps to the reishi. Mushrooms really give you kind of Печурките навистина ви даваат некој вид на супермоќ, бидејќи секоја различна печурка има одредена способност, секоја печурка има одредена суштина поврзана со неа. Од можноста да го зајакнете вашиот имунолошки систем до зајакнување на функцијата на вашиот мозок, или да го зајакнете вашето срце, или да можете да внесете повеќе кислород во вашето тело. Сметам дека е навистина неверојатно да можам да се дружам со овие различни работи на различни начини, кои може да ме направат подобра личност или, ако не, ќе ме доближат повеќе до природата. Сметам дека сите тие се една врста мали клучеви или мали загатки за животот кој го живееме. I didn't believe that magic existed in the world. Не верував дека постои магија во светот, но во следењето на печурките кои ме поврзаа со природата и кога дознав за природните аспекти на овој свет, сето тоа ми помогна да сватам дека магијата била тука од секогаш.